почитувани. Нито една конструкција на Сваровски судството на фамилијата нема да ги спречи промените во Република Македонија, што ќе донесат правда и живот и за граѓаните на Струмица и за сите граѓани во Република Македонија. Лага е дека за асфалтирање на една иста улица во општина Струмица биле распишани 4 посебни договори, поради што јавното обвинителство под раководство на Марко Зврлевски, придружник по балови на Сашо Мијалков, одлучило да спроведе истражна постапка за висок функционер во општина Струмица. Не е точно дека се работи за една улица, туку се работи за 4 посебни улици. Еве ги улиците. Јавно и јасно се гледа дека се работи за 4 различни улици. Улиците дури не се наоѓаат ниту во непосредна близина. За нив е извршена посебна проценка, при што е утврдена поединечна вредност за секоја улица и нивната вредност поединечно не надминува 5000 евра. Врз основа на пресметките, за секоја улица посебно е изготвен годишен план за јавни набавки, при што согласно проценетата вредност, а и согласно Законот за јавни набавки, е предвидена постапка со барање за прибирање на понуди. Согласно Законот за јавни набавки, член 100, договорниот орган во случајот Општина Струмица законски спровела 4 постапки, бидејќи се работи за 4 различни улици, и тоа постапки со барање за прибирање на понуди без објавување на оглас за секоја улица поединечно. Тоа законот така го пропишал. Целокупната документација на Општина Струмица е јавна и транспарентна. Општината така работи и така ќе продолжи да работи. За брзо време граѓаните на Република Македонија ќе добијат нова одговорна влада, која што ќе ги заштити граѓаните од хајки и нарачки од тефтерчиња, од партијски штабови, и ќе обезбеди функционирање на правната држава. А за сите злоупотреби одговорност ќе има.